Живописното Вевчани, сместено под пазувите на Јабланица, како магнет влече странски гости. Се повеќе намерници кои тргнале кон двата туристички градови, од љубопитност скршнале по патот кој води во Вевчани. Но за да се стигне до оваа најмалобројна македонска општина, посебно во лето кога доаѓаат гурбетчиите, ви требаат часови. За 12 километри пат од Струга до Вевчани, кои вообичаено се поминуваат за 15 минути, во лето ви требаат најмалку 1 час, а ако тргнете од Охрид, не ви гинат 2 часа. Побрзо ќе стигнете со авион од Амстердам до Охрид, отколку на 4 тркала до Вевчани. Проблем е патот кој нема капацитет да прими толка број на автомобили. Секогаш има потреба од изградба на подобар и помодерен пат. Меѓутоа, знаете каква е ситуацијата во државата. Гледате како се гради еден Кичево Охрид последниве неколку години. Значи, не можеме да изградиме оно што ние најпотребно, не е моментално да мислат државата за Вевчани. Ние за да го изградиме, т.е. тие се скапи патишта, значи ни е потребна помош од државата, што во моментов е имаме недоволно или многу слабо. Кога туристите ќе стигнат во Вевчани, ги обзема безвременска убавина. Стари, уникатни куки, направени во традиционален вевчански стил, кои пленат со својата топлина, тесни улички со канделабри и многу цветни градини. Досетливите вевчанци нашле начин како да привлечат што повеќе гости во своите гостителски објекти, кои ги има во голем број за разлика од сместувачките капацитети. Пробавме прво со тоа фичето розило што е пред кафаната, да направиме една атракција за кафичо. За наша среќа, атракцијата стана толку голема, што е прерасна и во туристичка атракција за вевчани. Основно нешто за развој на секој туризам е промоцијата. На Вевчани му фали, мислам, е доста промовирано, али сепак не е доволно. И фалат сместувачки капацитети, така да во одредени периоди, во летно време и нарочито за карневалот, сместувачките капацитети се мали да и примат сите гости. Од Обштината велат дека урбанистичкиот план предвидува изграда на два хотели, но за тоа требаат инвеститори. Вевчани има голем потенцијал за развој на туризмот, кој не зависи од сезоналноста и може да живее 365 дена во годината, велат од секторот за туризам. Секоја приказна која е слушната или споделена од некој локален жител, многу подобри емоции и чувства им ствара на туристите, бидејќи знаат дека се поврзале со локалното население, а преку тоа и со вистината за она што се случувало низ историјата во Вевчани. Многу убавини има во Вевчани, но шармот на овој предел е во вевчанските извори. Пештерите се уште еден адут за развој на туризмот, како и старите воденички камења кои може да се видат покрај водениците, а подсетуваат на едно далечно време кога во Вевчани имало повеќе од 40 воденици, стари и по 300 години, а сега работи само една.